Сладкар, веднаш да ја отстапиш левата страна од креветот на Сања. Олгица Христовска, чашата се уште не е преполна. Маленко, имаш ли чуено за заштита? Јани, бркот мора да го избришиш веднаш по излегување од судница. Добро дојдовте. Order in the court. Тоа се вика мир во судот. Добро дојдовте во новата епизода на Само Жаре може да ми суди. Имаме нов случај. Правдата повторно ме повикува. Жарко, Жарко, си се фаля. Иначе вистинска песна, кој да мисли дека не. Вечера пред нас е Викторија Лоба. Таа сака имено да аплицира за македонско државјанство. Викторија Лоба. Тишина! Тишина, Ѓоко. Тишина. Викторија Лоба. Да се биде македонец, да знаеш, е гордост и привилегија. Па затоа сме тука пред цела аудиториум, би рекол, и пред цела Македонија, јавно, на јавна седница на владата и на судот, и на собранието, очигледно, да одлучиме дали Викторија ја знае нашата земја и култура пред да донесеме финална одлука. Викторија! Така. Викторија, прашање прво. Како се пие ракија? Ракија се пие лека по полека, со мезенце, со сиренце и други мезиња. Добро што кажа други мезиња, инаку ќе беше неточно. Одлично, 3 поени. 3 поени. 3 поени. Благодарам, судија. Викторија. Така. Не ли те викаат Вики? Не ме викаат Вики. Не? Не ме викаат. Негативни 200 поени. Негативни 200 поени, бидејќи очигледно другарките не и се од Македонија. Судија, вие можете да ме викате Вики, ако сакате. Ќе размислам, Викторија. Сепак не сме толку блиски, прв пат те гледам во живот. Викторија, замислија следнава ситуација. Ти излегува некој чуден осип на раката. Што правиш прво? Па, прво тоа го препишувам на промаја. Добро. И веројатно го мачкам со ракија. Така? И се жалам по тоа на сите. Океј, мислам дека е маестрално. 11.000 поени. 11.000 поени. Се гледа дека имаш години и години искуство. Викторија, Благодарам, одиме судија. со најтешкото прашање. Продолжи ја реченицата. Името? Ми е Викторија. Не и не. Како не? Името не го даваме. Името не го даваме. Тоа е одговорот, Викторија, да не должиме многу. Овие одговори покажаа дека имаш половични, би рекол, познавања, дека имаш, да речам, ајде преодни 51% на тесто за македонштина. Преодни! Благодарам, судија. Преодни! Тишина! Викторија, државјанството доаѓа со цена. Ќе мора да го промениш името и презимето. Бога ми, Но од зошто? Викторија нема прашање. Од Викторија Лоба ти од денеска си Вики Лобовска. Господин судија, Прво и нели прво. се договоривме дека името не го даваме? Што презиме тоа Лоба воопшто? Тоа влашко ли е? Не, руско е. Океј, маестрално. Ова беше тест. Тестот го помина сосема заслужено. Викторија Лоба, македонка! Тарам! Фала многу, благодарам. Вечерашни гости Викторија Лоба и наше мало. А сега вашиот домакин Жарко Димитриевски. И дами и господа, јас сум Жарко Димитриевски. Аплауз за Пепермин! Пепермин,
размислувам да купам акции. Да, размислувам да купам акции, собрав 200 евра од роден ден и од бабите и сега сакам да ги вложам и ќе си купам акциички. Прво што мислев да купаме нова јакна, монтката уште ми брка работа и си реков, ај, батали, ќе си ја носам монтката и тоа е тоа. Сега, не сакајќи да сгрешам, значи, каде да купам акции, јас видов каде купуваат богатите, па демек таму да си купувам и јас. Па така, испадна дека Амди Бајрам, например, познат носител на бунди, има акции во Шутекс. А сосем случајно таму ми е и монтката купена во Шутекс. Исто. Мојата монтка. Александар Маленко, познат носител на други работи, минатата година купил поголем пакет акции во гинекологија. Наводно ќе заштедел на подолг рок. Така решил. Купил акции, ќе ми се исплати. Ќе заштедам. Зоран Заев има акции во Лиго Стасу. Тоа е ланец грчки ресторани каде не се служи македонска салата, туку како ќе кажат грците салата. Така се вика. Како ќе казат грците, сточе. Внукот на Амди Бајрам пак, Джани Версаче, има акции во, погодувате? Версаче. И последното инфо со кое располагаме е дека Ноне има купено акции во македонски брод, но кога дознала дека тоа не е вистински брод, туку град си заминала од земја. Шао. И да не заборавам, ова беше нашата 200-та непотребна шега за Ноне. Ја каниме во емисија да си ја земе наградата и извинувањето од нашите сценаристи. 200-та шега. Победуваме. Ноне. Прекрасно. И инаку, пред некое време, тоест минатиот викенд, правевме забава, by the way, за јубилејната 1500-та шега, дека Маленко има многу жени, имаме и слика, мислам дека ете сме. Значи, јас и Маленко, гледате тука. Значи, ова беше по повод 1500-та шега, дека Маленко има многу жени. Некои портали шпекулираат дека Боки 13 ќе бил новиот менаџер на Золошка. Ова е вистина, да. Така пишува. Пази, немам ништо против ова. Боки е прво добар менаџер, одамна е на естрада, си имал работа со доста животни. Ама мене ме секира друга една работа. Не знам дали сте го виделе колку е ославен Боки у последно време. Боки е преполовен. Боки е на пола. И шо е работа, кај ми е мене стравот? Шо ќе се случи ако утре ден случајно му се врати апетитот? Останавме без Золошка. Добро, мислам, секогаш има полошо, например, Мешевски да го ставија директор на Золошка, отидоа бизоните, нели Мешевски замисли да го стават. Какви бизони, бе, жаре, бе. Шо? Кај нас у Золошка на само домашни животни, бе. Од кај излезе па типа, бе? Па тоа кај шо? А кај е Маријан? Марија не е тука. Ја среди работава? Да. Преку влада? Па не знам преку што, али Ја ја нареди. тера. Добро, кога сме веќе тука да те искористиме за 1 на 1 анкета! Да, 1 на 1 анкета. Прашањето е, ако не бевте тоа што сте, тогаш најверојатно ќе бевте, идеме да си кажат. Значи, ако не бевте тоа што сте, најверојатно ќе бевте. Никола Груевски одговори премиер. Филип Петровски одговори, не ми текнува, мислам дека јас се сум бил во животот. Ако не бевте тоа што сте, тогаш најверојатно ќе бевте, Јоце Панов одговори пејач. Му љубомори. Ти си му љубоморен нешто на Али Јоце. не ради тоа што е пејач. Ради нешто друго му Ради љубомори. нешто друго. Кој следел интернет портали пред 5 години знае зашто зборуваме. Да. Одиме понатаму. На нашето следно прашање, омилен парфем. Омилен парфем, добро. Нашите познати одговорија. Љупчо Ѓоргиевски, Булгари. Бугари. Не, Булгари, не бугари. Булгари. Омилен парфем Булгари. Булгари. Се извинам. А Понатаму. пак Васил Зафирчев Добро. одговори стрейт. Стрит. Стрейт. Чекај.
Ова се читало стрейт? Стрейт. Ја мислев Стросум го читам. Така мислев се вика. Стросум. Добро, небитно. Океј? А пак Никола Димитров на нашето прашање омилени парфеми Добро. одговори Живанши. Джентлмен. Ау, Никола Димитров? Да. Токму. Добро, океј, продолжувам јас. Сергеј Варошлија на прашањето омилен парфем одговори Живанши. Gentleman only. Што е смешно? И на крај, Панчо и Андре од ДНК одговорија Диор. Higher. Higher. И прашањето, што правиш кога многу ќе се изнервираш? Спасе, одговори му се јавувам на жаре. Доналд Трамп одговори твитам. А пак девојка му на жаре и одговори многу интересна работа. Му се јавувам на жаре да му раскинам сред емисија. Најдобро да седи слушалката отворена. Девојката ти го крева притисокот. Каква глупа шега од сценаристите на еден. Две шолји Good Nature од Хибискус ќе ти го смират притисокот. Финска сауна, турска бања, а македонски хотел. Одморете во хотел Гогов, за дамите пак Савана има одличен 8-мартовски подарок, дружење со Звонко Богдан и посета на неговата винарија. Нема. Оте нема тајте сања. Секогаш кога некој го спомне Богдан, од негде Војче излегува. Каде одиш, Војче? Кај Чичко Богдан? Војче, да. Одете и вие кај Чичко Богдан. Ова е само дел од нивната понуда за овој празник. А сега продолжуваме со Наше мало и Викторија Лоба. Се враќаме назад со нашите гости, а тие се дел од серијата која жареше и палеше, која беше најпопуларна детска серија во тоа време. Веќе помина, не знам ќе ме потсетат, ама изгледа 18 години помина од тоа време кога сите гледавме Наше мало. Од Наше мало ни гостуваат продуцентот Иво Антов, Ненад, Владимир и Несри. Ајде, Иво Антов. Години 18. И ги му руке. Браво, а ти си нешто познат, пријател. Наше мало, е! Вау, Наше мало на Скајнет одела? Иво? Секаде. Па Сегде ја немало даваше, телевизија, немало што не одел. Леле. Океј, вака значи, ве гледаме тука, ве видовме поточно на Шпицава и од тоа време пројдоа 18 години. И сега која ќе ја видите, валјда сте ја видели претходно од тогаш, од тие 18 години, на што помислувате, ајде дамата? Ој, на што помислам? Бевме Онака што звезди прво. и жаре. Тоа е. Ти си нула. Патиш по времето. Јас да. Така? Моите колеги не. Не, но... Владимир напротив, си вика, подобро ми е сега. Не знам. Даре? Ненад, Даре? Помислуваме, тоа? Ништо. Убаво. Главо. Така? Било Он не се интересно. сеќава на ништо, заради тоа може ќе да е. Зошто? Пиеше за Беше време на многу мал. снимањето? Беше многу мал. Кај сме да пие? Вие бевте Ние постари? јадевме само сладолед за време на снимањето. Ја иако бев мали, он беше он Он устари беше помал. помал. Да. Да. Мислам, како помал? На што мислиш? Така. Помал Во години, да речеме. Така си е. во искуство, да. Така си е, вистина. Иво, ти беше продуцентот. И сега од аспект на продукција, значи ти си го работел, тоа си го снимал. И се толку време помина 18 години, а ништо не се продуцирало за деца баш да речеме од оваа магнитуда. Има нормално некакви си емисии и слично, но сериичка. Не ме дирај во Мака ти. болната жичка, мака ми е. Навистина, ако ништо друго,
јас лично се трудев сите овие години да повторно направиме нешто вака. И што беше Со најголема обраќав пречка? па пречка е финансирањето, знаеш. Така си. Некој треба да дојде, знаеш, за наше мало ни дадоа американци пари. И го снимивме и го направивме супер и Тоа е го америчко оправдавме мало, пари. уствари. Мислам, USA ни даде пари да направиме емисија во Македонија, фала и многу, Така разбираш? е, така е, И апсолутно. умеѓу време нашиве македонци треба да дадат нешто за нашиве деца. Владимир, ти строго во америчко финансирани проекти некако се појавуваш. Па така испадна, да. Да. Да, Да и не во- се и американците, ќе беше некаде... Па не знам кој Некаде знае што ќе беше таму, од мене, И да. извини, ја морам да те прекинам, Владимир глуми во многу добри представи, рецимо кај Унковски и све Например, тоа. да. Оп, готово. Case closed. Не, Велам да case closed за да може да ме разбере Владимир. Инаку да. не ме разбира. Не, имав среќа, да. Можам да кажам дека стварно имав среќа да се најдам во Со едни 100 проекти се и двата реално. Да се Кој не најдам би во сакал? убави проекти, дефинитивно. Апсолутно. Ај сега вака, како бевте одбрани, ќе вратам нели назад во времето, да глумите воопшто во серија. Значи, како одеа тие процеси, баш вие да си влезете во улогите, на пример, Несри да биде Филис. Основно училиште, 5-то оделение, Така. беа дојдени за аудикција. Аудиција. Аудиција. Да, аудикција е Билјана, нешто друго. аудикција е нешто друго, добро. Билјана Драгичевиќ, јас многу убаво се сеќавам. Билјана Драгичевиќ, Билјана позната Драгичевиќ. актерка, Да, бајде. да. Поздрав, она ни работеше една од кастинг директорите во наше мало, да. Таа била Така. едно од Заедно луѓето што со бираат. Мони Дамовски, Така, со беа други кај нас во редови школа, луѓе, да. во мој клас и викаат на наставничката, што знам, и велат некоја по така слободна, што го говори малце подобро македонскиот јазик, не знам ти што, пошто нели ние турци, А ти единствено беше основно. во турска паралелка во... Така, единствено. Да. Така, тогаш Се е така наш. бев, да. И одбра таа наставничката неколку од мојот клас, меѓу кои и мојата најдобра другарка. И јас на крај на излегување викам, може ли јас да дојдам? Јас само се избацив. И така имавме, не знам, тука 10-20 на девојчиња кои што се бореа, ама Иво ќе се сети. Само Јас за дека едната таа- улога? Да, само за едната улога. Иво ќе се Ова сети. беше јас- најнасмеаната. Значи, ја од прва знаев дека сите ќе одбереме. Нешто А, јавев Имаше елиминации, да. нормално дека решававме повеќе души кој ќе биде, ама како да ти кажам, која видов уходник, знаев дека ќе ја избереме. Ај, која рече така, а Ненат? Овој, Мислам ти еве кажи, а? значи, Ненад беше најсмешното дете што сум го видел. Значи, и нас ни фалеше лик. Ненад дури од првите маливе деца, последен го искастиравме. Так. Имаше мали ова, она, све друго. Да. Со се брат му. Кој да биде Дојде. На крај да биде. И требаше да има едно дете што е смешно. Само тоа се бара од него. Разбираш? И овој, како да ти кажам, значи, Бастер Китон. Така, во Не мало знам што да ти издание. кажам, во мало издание дојде и мртов озбилен не смееше сите. Мони Цело Дамевски време. рече само нека трча дете му. Кога за едно нека трча само нека заврти. Ама бил, Владимир бил и доста немирен, палав бил. Така? Да, секогаш. Секогаш. Ке кажеш самиот? Па да, душата им ја вадев, да. Да, Им се реално. извинуваме ве јапно на сите ако нешто Вака се проблеми некој во животот. пар работи така онака. Ау, Некои свашта денови имаш. најтешки во однос на тоа. Во однос на тоа? Да, Па добро, да. имам скршено камера. Супер! Да, имам скршено камера со камен на Диме, постариот брат. За Зошто? малку и главата ќе му ја скршев. Зошто? Па не знам, така бев едноставно Што темпераментно направи? до Фрли, дете. фрли по него? Да, ли? да, се спречкав, нешто ти го удрив. И имаше една жмучка и после тоа беше... На тоа се сеќаваш? Да, донесено прашање целото снимање, ама добро, тоа беа некои Ама детски продолжи работи. снимање. Да, ама продолжи снимањето во секој Продолжи случај. И снимањето. нова камера се купија и снајдовме, се. Да. Не беше до толку оштетена камерата. Татко му си плати тоа осигурањето. Да, доста проблеми правев, али ете тоа. Добро. Сега сум смирен. Сега се подсмири, више готово. Сум испукал тоа. Има девојка. Мислиш дека тоа го смири? Да, веројатно. Веруваш, а? Вистина е? Па не знам, може да се сплетат повеќе работи, али во секој случај мислам дека таа енергија која што испукав тогаш валјда била доволна за сега малку Секаш да се. кршење камери, доста е. Да. Been there, done that. Така е, Ајде, така е, идеме уреду. понатаму. Добро е тоа. Важе.
Лаже, паса када крчи камера. Ама не крши. Да, тоа е Сега уште само малку околу мене. посмирено го кажува тоа. Така. Да. Сам Верувам, видеа верувам. гитара на да не му ја даат овие од бендов сега. Не. Никако, Не, никако. Океј, спомна Несри за популарноста. Ама сега, сериозно, например, детенце, кога е популарно, поинаку ја доживува целата таа работа. Знаеш, од возрастен човек изградена личност и во знаете, например, повеќе бил со актери со такви работи. Како се носеја и овака како деца, а толку многу популарни, како го прифатија тоа? А, значи, пред се треба да ги пратиш нив. Мислам, мене ми било секогаш тешко, бидејќи и јас сум бил предходно, значи пред наше мало паметиш пред камери и тоа баш за деца. Мене ми било тешко како повозрастен да се носам со околината, у пошта ќе отидеш на пазар па те гледаат. Нив прашај ги, мислам дека на нив им беше многу подобро. Бидејќи беа звезди у нешто што е навистина звездена работа. А се слагаш, Владче? Да, мислам, мене лично ми годеше таа. Убаво беше, знаеш. Онака, да. Мене многу и искрено. не, Жаре. Зошто бе? До саѓа, Не зезне. да. Што се случило? Еве го овој со сладоледи, бе, добро, сега супер све, ама кажи сега како, ја ќе ти кажам. Кажи другиот, кажи третиот. И си кажа, Да, имаше- кажав над нив сега. Ај, Имаше Мислам такви си да моменти. знаат. договорете се. Јас Ама никогаш еве, не признавам дека Несрин сум Филис таа ја. супер. Ама Еве, убаво, нека ви добро. каже, нивна Нека да се шалиме, припозна. не дека се Не, жалиме. јас никогаш Она не викала признавам дека дека е сме сестра. Викам, да, сестра Ти ми е доаѓа, таа, тебе да, ти да. ка Филис. Точно, јас велев сестра ми е, ако се избаци некоја сестра или пријателка тука да ме издаде, а обично не се осмелува бидејќи така некој строг карактер сум. И си велев, сестра ми е, или толку ли личам на неа, сите ме препознаваат и штама. Значи ти Никогаш глумење не и признавам. надвор од сетот. Глума Дури и ми се ваму. случи, да, точно. Дури ми се случи сега пред известно време, вработувам една и вика, шефице, многу си ми позната од негде. И ја онака, викам, јас сум позната фаца по Скопјево, знаеш, ама не се признавам во никој случај. Нели последно се вртеше спотче овака и гледале сите од социјалните мрежи. Викам, не. Викам, не сум јас. Не признаваш. И сега Него- сега жаре, Само момент. што ќе биде? Каде тоа вработуваш за да се пријавиш? Не. Си вие Така, ма... Океј, ќе зборуваме по емисијата. Оред. Се случуваше да снимаме додека се бомбардира. Подемо бе да ти... Тука сте биле. Денешниот збор е Жан-Жак. Персиски збор. И не означува како му горела ринглата на Кико од Идол. Жак. Пред 20 години беше, не се смеете. Никој Жан-Жак на персиски означува кога сте бесни. Кога сте премногу бесни, забите ви крцкаат тоа што сте бесни. Као, например, овој кога не повела на празен гол. Пуштай ги тие кадрите секси што се крупни. А мене Жан-Жак ми се случува во моментот кога ќе ми се потроши чајот од брусница. Фала, господине. Господјо, сакам Good Nature. Јас сакам и Драгана Мирковиќ. Старине. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Дора истражува, Нинџа Желки, Сунгерот Боб и кучињата во патрола. Нови ликови кои се населија во сликовниците, боенките и изданијата на просветно дело. Стани ти дел од нивните возбудливи авантури. Истражувај, откривај, бои и цртај. Забавата почнува во просветно дело. Автоматска клима, алуфелни, темпомат, попуст до понуда. Открите го Ford Focus сега со попуст од 4000 евра и со многу опрема. До понуда. Ford Go Further. А тука е Ford Kuga Дизел за само 19.990 евра. Сите се сеќаваме на својот прв дом. На моментите поминати со мама во кујната. И како да беше вчера кога правевме детски лудории. Се сеќаваме на својот 6-ти роден ден. На нештата кои не сакавме да ги делиме со никого. И на моментите поминати со оние што ги сакаме. Свет на вкусови. Витаминка.
Live games 24/7. Poker tournaments every Monday, Tuesday, and Thursday. Roulette, Texas Hold'em, Texas Poker, Blackjack, and Ultimate Poker. Le Grand Casino, a place for a gentleman who knows how to win. Прочитај повеќе. Погледни поинаку. Не сум само празно шише. Утре може да се вратам во нова форма. Амбалажата што има минато, може да има и иднина. Ослободете се од пластичната амбалажа и од лименките во новите жолти контейнери во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Сите Golden Art објекти се во енергетската класа А, што значи пониски сметки за грејење и ладење во текот на целата година. Имаат уникатен систем на градба кој лесно се докажува како супериорен на пазарот во однос на квалитетот. Сите Golden Art објекти се изградени со љубов, направени да траат со генерации. Провери, закажи состанок со Golden Art агентите и дознај зошто само тука купуваш дом, не само стан. Зимувај проверено со Савана. Голем избор на хотели и ски ресорти во Бугарија и Србија, а секако и во Маврово и Шапка. Проверете сами. Сите на снег со Савана. Limited Edition DAB limenki od 0,5 litri. Ovoj DAB je za tebe. Zlaten DAB. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature, најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Ова е Софи, дипломирана атлантистка. Се извинуваме, докторке. Докторке, кажете ни што е совршен подарок за после расправија за човек да ја подари нешто на својата девојка за да се смират. Благодарам, докторке, навистина го имате лекот за секоја ситуација. Снимавте 2001, тогаш многу тензично време беше кој што сите знаат, да вие баш во тоа време правевте една емисија и тоа, мислам серија, и тоа баш со мултиетнички карактер, нели со живот и све. А Иво, да те прашам тебе од продуцентски аспект, што беше најтешко? Најтешко беше пречка, предизвик. Најтешко беше у тоа време. Првата работа што беше многу тешка, кога тргнавме да ја правиме наше мало, ама стварно имавме една пристојна американска помош од Children Television Workshop, тоа се креаторите на Sesame Street и на Muppet Show, и они баш ни помогнаа у создавање на екипата. Добро. И, например, тоа го совладавме, ама најтешко беше што тоа време имаше конфликтот на Косово траеше, па се пребаци уште у еден конфликт 2001 кај нас, а ние работевме нешто сосема спротивно. Мене ми се случуваше да увлезме плюкаат и да ме викаат шиптарољубец, например, се извинувам, сега по некого навредив. Се случуваше да снимаме додека се бомбардира.
Ја, човече. Мислам, знаеш, а сите тука супер си работевме, онака. Да, не, не гледам. Ја баш се сеќавам една Мислам, Децава не беа свесни, Не, јас се големиве, сеќавам. возрастниве беа свесни. Јас се сеќавам кога снимавме во Стенковец снимавме. Да. Баш. Што се случуваше? Снимавме во Стенковец и баш се сеќавам Сите беа дека на штрек. да, дека беа на штрек луѓево и дека Само таму се имаше осеќаш. имаше момент Само каде што се слуша рафали некои, се слуша мало истрели. нешто. И луѓево се растрчаа надвор, излегува да видат што се работи, беше доста блиску тоа. Али за среќа Чека, тука сме. со од технички аспекти имаше проблеми со авиони, хеликоптери, нешто? Имаш. А? Имаш. Например, втора или трета Баш онака за сезона- аудио зборам. Втора или трета сезона, например, ни доаѓа Били Клинтон у Скопје. Па. Цел центар хеликоптери. Разбираш? Од кај е причата со хеликоптерите, дечки? Хобр. И она, значи, цела екипа вика да ти тана на Били Клинтон, дај да снимаме. Господине Клинтон, ве молам. Дај, молим те, да. Чекај, што се случува? Имаме, нели, играме, добро, ти, мене, вака, така, стоп! Баш така. Баш така. И, окей, пак Ма ли не стоп? него абе да снимаме Опсада. Опсада. На страна која беа тие глупостите, снимавме во Ново Лисиче кога во Арачиново се праеше. Па доаѓа дури, мислам имаше супер моменти. Доаѓа таткото на албанците и вика еве ја од планина плата да земам. Значи во екипа имаше сериозно добра соработка, знаеш. Апсолутно. Воопшто мене ми е најдраго што години после наше мало на еден некој форум беше со политичари и ми доаѓа еден од тие тогашните фактори подписници на Рамковниот. Ми вика Ивче вика ова требаше го правиме. тебе ти Армен што го Джафери Ивче те правеше, викаше, се сеќавам. Да. Бевте, да. Вика ова требаше го правиме, а не тоа што го направивме. Бога ми. Браво! Продолжуваме понатаму. Вака, значи, да видиме кои се луѓе од денеска, Владче знаеме, окей, го следиме, ама општо да видиме, еве, Иво кај шо преи, Ненад кај шо преи, ето така. Леле. Супер, види ги шо се убави. Ајде, да идеме, Значи, значи, од лево да Еве почнеме. ја да ви раскажам. Таа најгоре не можеше вечерва да дојде, имаше проба, има 2 деца. Тој десно, Чекај, за кој се? За зубче зборуваме. значи за зубче, Зубејде, Джейлан, моја Джейлан. братчетка во Да. серијата. Атиџе у Германија и одамна немаме абер од нејзе од пред неколку години, мислам дека се омажи. Диме е во Берлин и е информатичар сериозен, живее во Берлин. Тој што се смее, еве го. Да, еве го тука е. Да. Овој смешниот го нема. Не, доле. А не го, Абе, а не како го гледам во ќе својата гледаш? фотилја, не го, па Абе, смешен ќе и дале. Малава ја гледаме, а оној згодниот има проблем со убавината се. Што бе? За феми кажува. Као и ти малце косата му се проречила горе, да. И Таа да, вака истата? Да, иста. Јави ми се. Да. Ќе ти кажам. Го најдов чарето. Многу добро, многу Го добро. нема И Бојан, видите. ама и тоа е тука негде. Да, тој дете само што му се роди. Филис, ти си менаџер во King Burger. Бургер Кинг. Леле, Burger King си извинувам. Некој доктор по стоматологија завршив Како како заврши менаџер таму, на бе? ресторан. Како? Како испадна? Ништо, дипломирав и она како демек пролазно ќе се вработам, пошто нудеа добра плата. Знаете Ако? ситуација во Македонија и понатаму се продолжив, се пронајдов, супер ми е. Браво. Одлично ми е, Таму да. вработуваше ти всушност. Да, па ја, да. Ето така. Даре глуми во нов филм на Теона Митевска. Да? Ајде, дај нешто да Аха, чуеме. ти си гледа Кога ќе филм? излегува? Не знам. Во која фаза е се? Постпродукција, снимено е се? Не, се снима. Се снима? Браво, добро, кул. Тоа значи ти е претходно има, мислам ти си беше дипломиран како актер, значи си го заврши. 3 години. Чивијата ти влезе таму. Да. Тоа беше веројатно Па тоа што те театар натера. едно друго, меѓу другото и последните 2-3 години ете и ова се деси. Тоа е добро. Каде на други места можеме да те видиме? Пример, некој ете ако немал Па во МНТ, во Вечната куќа. Значи играш во Вечната куќа, тоа е добро. Аладин. Океј, Аладин е новата. Тоа е дечја представа. Така, многу добра и многу убаво изгледа.
Сега за сега само таму. Да, Па ни окей, одобрија еден добро е. проект на Па нормално. Супер си на Што одобрија? проект. Нов? Да. Да, американците да не се. Не, таа само малија по тоа. Еден на Јордан Симонов му одобрија. Тоа е добро, ама ти ќе бидеш во него. Па ќе бидам јас. Се надевам. Одлично. Владимир, го гледаме, и нормално прашањето што веројатно сакаат луѓе да ти го поставам. Ќе има ли нова сезона? Не знам се уште. Од оваа фамилија Марсовски. Не знам се уште, има некои муабети, шпекулации, Така? ќе има, ќе нема. Ма све ви е пиар на вас ова вака што правиш. Не, шала на страна. Шала на страна, не знам, не сум сигурен. Ја многу би се надевал, мислам, многу би сакал тоа да се случи затоа што навистина убаво си правиме кога сме на снимање, али не знам уште, не знам. Ќе видиме. Ја морам да признам, околу таа серија која се зборува, ги знам и режисерот и екипата и некои сценаристи и све, али толку ми е кеф што овој толку е добар таму. Прекрасно. Така. Еј, седиш. Знаеш кога ќе кажеш моје дете. Седиш и од моје дете. Ја го Овој брат. Вистина. И мене би ми било кеф. Беше проектов финансиран од USAID. Сега USAID е веќе како му доаѓа 25 години тука, а вие на 18-та, мислам 18-та година проаѓа од вашиот, така? Тоа пројде и почна и порано, на пример 19-20 се малтане наназад. А, добро, 18 се од почеток на снимање. Од како така трга во процес да речем. Да, имаше една и се уште тука невладина Search for Common Ground, која што дојде со идејата за ваков проект и си побара пари од USAID. Ја тогаш се уште не бев ни член, мене исто така ме најдоа. Добро. Меѓу луѓе што ги бараа низ градов. И првата сезона беше 90% финансирана од USAID. Дава УНИЦЕФ, нешто јапонска влада, некои ситни пари имаше и од стапчиња за јадење, Швајцарија, пари од се. Но понатаму баш остана USAID да ја поддржи. Како најсериозен, као најсериозен финансиер. Имаше план да тоа влезе во македонската радиотелевизија, да го разработиме и да си продолжи како дел од телевизиската програма. Ние имавме планови да продолжиме и со нив, дури и со некои други приказни и други дешавки да растаат, да има други проблеми што им се случуваат, да. Но тоа никогаш не се случи, остана на американското финансирање и заврши така. Добро, има, да речеме, како ти изгледа, еве, Марковски ти се допаѓа, очигледно, така? Општо вака моменталнава ситуација со играни серии и слично, нели има едно... Не ми се допаѓа воопшто. Мислам, ми се допаѓа. Не ми се допаѓа. Не? Мислам, прво... Ама имаме, нели, чекор напред? Имаме чекор напред. Или не? Чекорот напред е тоа што имаме серии. Аха, так. Тоа е чекор напред, да, признам. Од немање сега има нешто, а? Да, значи тоа е чекор напред. Ама? Значи не бевме на месечината, па стапнавме. Сега дали најдовме вода на месечината? Не. Окей. Извини, стварно, не сакам да... Нема поента некако. Ми нема забава. Телевизија треба да е или едукација или ентертејмент. До некаде има, ама некако сите овие нови серии што ми се појавија, некако сите со едно исто се занимаваат. Тематски. Значи, би сакал да видам поголем избор на теми, би сакал нешто за поширока публика. Окей. Ете апел од човек влијателен, да речеме, што треба да се послуша, ако одлично. Гледате 1 на 1 сезона 9, овозможено од Ford, Mida, Grand Motors. Сега, вие двајца глумите и тоа е добро, но би сакал ја да ве спојам како тим со овие двајца тука, што како да не глумат, да направиме нешто интересно. Значи, прво, ајде да речеме Несри и Владимир, нека дојдат, тука. Значи, Несри и Владимир ќе почнат играта која ние викаме Топ Шоп. Значи,
Нестри и Владимир се буквално тоа. Значи, они се на Топшоп. И сега, јас ќе им дадам предмети, а тие ќе треба да изимпровизираат, нели, обично како му доаѓа, едниот е експертот, а другиот е водителката на шоуто, нели? Така, значи он е експертот за продуктот, а тука е водителката. Да, па нели ќе видиме што ќе се случи, како ќе се случи. Еве започнуваме со првиот производ. Ќе видиме, чекај се. Јас сум експертот. Да, повели, ете таму. Драги гледачи, во мојата рака имам еден производ кој што се вели краставица. Ова краставица може да се користи за јадење, но и за некој... За секоја намена. Така е. Кажете ми... Ова не е краставица. Ова е краставица. Да не речам краставец. Значи, ова краставица може да имате за неверојатни... За неверојатни 99,99 денари. Но тоа не е се, доколку се јавите во следниве 5 минути ќе добиете плюс Дигитрон, на кој што може да мерите наразлични кажи бе нешто. Бројки на наразлични за погодно за сите. Оваа краставица не се мери со Дигитрон. Ви ја препорачуваме. Краставица за секоја намена. Одлично! Смена! Ајде вие двајца. Смена! Одлично! Одлично изиграно. Продолжуваме со Дај го Дигитронот. Иво Антов и Ненад и продолжуваат со Дигитрон. Ево, озбилно? Ова е Дигитрон. Ајде, кажувај, ти ќе збореше. Почитувани пријатели, во раката држам најновото чудо на технологијата на 21 век. Дигитрон! Не ви треба мобилен. Не ви треба телевизија. Не ви треба ништо. Ви треба само вашиот прст. Само вашиот прст, реков, само еднашка. 4 плюс 5 е 9. За неверојатни 999 денари. Дигитрон. Добивате 48 парчиња Дигитрон. Смена! Промена! Леле. Толета хартија. Не еден слој. Леле. Не два. Не 3. Дај ќе ги бројам. 4. Пето слој на тоалетна хартија, драги гледачи! Ако сакате, газот да ви свети како лампа. Дечки, не сте го загубиле, што би рекле. You still got it, што би рекле. Сега, ја тука ќе ви се заблагодарам за прво убавите негови што сте ни ги дале и што сме уживале во производов, да речам, вас како актер и Иво како човек што го направил тоа секако, и ви посакувам многу успех понатаму и од вас двајца посебно да гледаме многу уште поубави, да речам, работи. Имаме нормално чајчиња, Good Nature, имаме и витаминки, тука нели убавки работи, и имаме и книгички, да видиме што има од просветно дело за вас. Вака вика, Исидора Бјелица, која сака? Мирисот на небото. Нека земе. Имаме Марсовецот, The Martian, филмот го знаете, книгата... Книгата Јас знам дека вака која стојат се едно, а вака која стојат се мистерија. Ето! Џон Гришам ќе оди кај Иво, дај му го. И Владче ќе чита бестселер број 1, Патеки на славата од Джефри Арчер, пријателе. Одлично! Наше мало продолжуваме со Викторија Лобанија. И назад со нашата втора гостинка која тазе доби државјанство, ми се чини, ама ќе ни каже таа. Ја сакаме, ја обожаваме, си ја слушаме, си ја следиме на социјалните мрежи. Таа е преубавата Викторија Лоба! Викторија Лоба. Злоба. Не сум таква. Што си носиш, салфетче? Да, Што забравив е тоа? за тебе. Прекрасно. Значи не е салфетче, цветче. Цветче. Прекрасно. Важно е вниманието. Види, ќе го ставам во вазна. Добро. Да, ова што реков, стварно, значи доби државјанство готово? Да. Официјално, така? Официјално. Зоран Заев, да. Напред. Какво е чувството да бидеш на седница на влада као точка? Па не бев баш таму. Дома бев. Така, значи не беше као да ја видиме Лоба. Не, добро, чекај да ја видиме прво Лоба. И како ти кажа добиено е? Како го дознаваш дека Па окей? така официјално ми се јавуваат и кажуваат. Телефонски? Да. Сериозно? Па да. Ја. Кога ќе ти се направи нели пасошот, кога бараш пасош или Ајде, лична ме, карта, нели ти пуштаат порака или така и Дојди се земи си. известува, да.
Одлично. Имаш, значи, сега пасош? Да. Да, одлично, добро. Ама имаш и руски пасош? Да. Така. Препоставувам дека го користиш рускиот кога патуваш. И двата. И двата, Од добро. сега двата ќе ги користам. Океј, може ги зезаш, лагаш со еден, излагаш со друг. До сега немаше државјанство, значи, колку години си во Македонија? Ти не си од вчера тука? Јас сум веќе 20 години тука. 20 години. А кога, како се вика тоа, кога имаше право да бараш државјанство? Мислам дека после 8 години е регулар така постапка да се бара. добро, нема везе. 20. До сега, мислам, онака, може глупо прашање, ама немаше потреба или... Што знам, добив таква желба, посакав и ета, после неколку месеци откако поднесов, дојде и моето државјанство. Одлично, добро. Со руски пасош сегде се патува? Или не знаеш? Па доста секаде, да. Нели? Секаде нормално. Горе Немаме доле забрана за Нема патување. визи, такви работи. Да. Не, има и визи, да. Има и за руски Да. пасоши? Да. Ама, пример, во Британија немаш И гај. за нас има во Британија. Ама и за русите има? И за русите има. Опа, добро. Океј. Ја бев у Лондон пред скоро време, не знам дали знаеш. Не знам. Не си се пофалил? Да ти кажам. Океј, друг пат. Вака. Каролина се омажи, не знам дали знаеш. Да. И сега тоа му остава некако... Абе, со други зборови, мислам дека ќе почнат сега тебе да те машат. Мислам. Супер. Мислам. Како ти е сега? Веќе додуши те помажија, но неколку пати медиуми имаше као да ме избрани код. Па да, и годинава ќе се мажам, и лани се мажам. Така, често да. се случува тоа. Ама реално работала е до 50% или не? Па да, 50% уште јас да сакам. Одлично. Ми се допаѓа. Ти заборави кој ми е момче, така? Знам. Нема шанси, не знаеш. Знам. Нема шанси да знаеш, кажи. Само момент. Пушти ни видео Не, едно. никако. Дали е вистина дека си во врска со Владе Јаневски? Се зезам, не, значи не. Глупости. Не. Ти знаеш дека го има шутнато дечкото. Да. Ама тоталка го има шутнато. Не се вика Влада. Не се вика. Не се презива Знаеш како се Јаневски. вика? Не. Маријан Стојановски. Одлично! Не, слушај. Маријан Стојановски, треба да се пазиш од него. Стварно. Човекот е ненаситен. Да си внимавај. Чекай, шо беше со знаеш Владо? мојата последна песна, така? Како не? Дојди. Доаѓам. Не. Не мора така. Одма прво прстен, тамо. Така е, само не од Локум, бидејќи не знам дали знаеш, Стефан Богоев со Локум ја запросил, со прстен од Локум. Не знам, тоа не сум. Нема везе, па ти не живееш во Карпаш. А во Карпаш живеам од сега. Значи Да. Стефан, нашиот градоначалник во Карпаш, треба да знаеш Па за значи него. треба и мене со лукум да ме запросат. Можда со Чоко Локум тебе. Така беше. Со Чоко Локум. Ова зезанција после малку ми се налути, ти мислам дека. Па не, јас не ти се не. налутив. Мајка ми се налути, откако колешките ја прашуваа сите мртви сериозни. Што ги вика? Па ништо беа срекни дека ќе се мажам наскоро. За Влада Јаневски, од сите Влада луѓе. Овле, зезнав тука работа. Нема везе, добро. Ајде, се случува. Годинава, пример, онака, ако шанси веќе кажуваме, нели 50% е дека ќе се случи. Годинава не. Да, 0% годинава. Сигурна си, значи. Океј, одиме 2019, ќе се надеваме да ја омажиме Викторија Лова. Ми благодарам. Тоа ти е следна задача, така, да ме омажиш мене. Да, па Каролина ја дадов. Како се... Не, уствари, како? Дали се чувствуваш ко секс символ? Вака, реално. Знаеш како се гледаш сама себе? А треба да не се чувствувам секси? Ја мислам дека треба да се чувствуваш. добро. Ти што мислиш? Како е да си Викторија Лова по тоа прашање? Сите, повеќето, сите ги привлекуваш и слично, нели? Ти флиртуваат, ти се пуштаат, верувам. Случува. И како е вака, се чувствуваш како секс символ или не, едноставно, не е тоа? Ај погледни ме пак. Ајде. Се чувствувам? Да, 100 пати. Океј, Гледаш добро. како пристојно се облеков за да не се чувствувам, а Кога добре, сме ета не може. кај тоа, имам едно игриче, се работи за, па колку се тука, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пликоа имам. Значи 7 пликоа.
седмица број на љубовта. Ете Сите така. поврзано со љубов, со брак. Кога? Сите Да не се жениш ти наскоро? Не оваа подготно година и не. Оваа година не. Не го даваме ние лесно. Не. Види, кога ќе се женам, тоа ќе виде кога ќе се мажи Викторија Лова. Атор. Значи ја треба прва, ама ти си постар, бе. Ако да што има врска. Слушај сега вака. 7. Ова игра се вика искрено не знам како се вика, ама ние ќе ја крстиме Врти сучи безобразно. Пошто Врти сучи све на безобразно ќе отиде. Ајде. Има 7 прашања. Бирај пликце. Бери си пликце. Кое сакаш? Тоа пликце, добро. Ти ќе си отвориш, добро. Треба да си го читам прашањата? Да, онака и онма пукаш одговор. Ајде, Кој знае начите што го. има. Вака, прашањето вика на колку години си го имала третото сексуално искуство? Многу беше одамна. Сакаш последното да ти го кажам кога било? Третото. А, трето. Тоа мене ме интересира. Меѓу 19 и 20. Прекрасно, одиме понатаму. Бирај. Тоа? Ајде, одиме, дај. Одиме. Има вака. Кое е најглупавото место на кое си помислила на секс? На што? На водење љубов. Така може. Ова играта Врти сучи безобразно. Не. Најсмотано место, Сауна. Сауна, кул. Смотано? Доволно смотано? Доволно Добро. смотано, доволно. Одиме трето и последно. Ајде, ова трето. Ајде, let's make it good. не знам. Глупо е ова. Ако те фати, ако го изневеруваш. Па нек ми е со среќа. Што? Има едно интересно прашање за го... Значи, Не да бараш нешто друго. Што? прашањето е, топлесна треска, тоа е зерото треска. Да или не? Не, затоа што ми е срам од жабите. Одиме, Викторија Лова! Ке чистат. Вака. Така и дома ли правиш? Апсолутно. Срам да секогаш. ти е. Да, не сум многу добар човек за по дома да го имаш. Субвенциите беа доста актуелни периодот, го ги зборува и слично. Ти си добила ли некогаш или бар побарала субвенции од тој тип? Не сум побарала. Никогаш? Не. Не си ни помислила? Па не. Не. Добро, а општо имаш некое како мислење околу цела работа, позитивна, негативна, лошо изведена, добро изведена? Па мислам дека доста лош концепт. Не го Поради поддржуваш. многу, поради многу причини. Хумористична емисија сме, сега да не вртиме такви факти, меѓутоа да, дефинитивно има малце лош концепт. Мислам дека музиката не треба да се да ја работат некои луѓе за пари. Се слагам. Мислам убаво е кога иде и задоволство и да добиваш нели финансиски средства за да си го поттикнуваш елано за да ја работиш, меѓутоа не треба да ти биде тоа како некој не знам, движечки фактор. Да ги добиеш така е. парите за да створиш нека музика и уметност. Така е, се согласувам со тебе, убаво си го кажете. Општо за Евровизија би сакала да видиш? Па јас Би ти веќе било сум окей? била на детската Евровизија. Нова, и, возрастната. Да, би сакала, Би сакала. меѓутоа да, тоа е еден процес кој што е побарува многу време, разбирам, финанси, не секогаш можеш да ги собереш тие сите финанси, многу треба да се вложиш дефинитивно во Преби тоа. да не одиш ако не си 100% спремна? Да, ако не си спремен, значи за тоа е чекор, сериозен чекор, според мене, затоа што и после тоа и ти следуваат и некои критики. Така си е, Од така после, си е. значи секој човек кој што може да го поднесе, секој уметник би требало да иде. Искрено сакам да им Дозволи. посакам многу среќа на IQ, така да и да им посакам јаки живци. Да, браво. IQ, дај Боже да биде секој што треба и да не представат тип-топ светло. Тоа сигурно не Искрено би била позадоволна ако одиш на Евровизија под Русија или Македонија? Бидејќи Русија сигурно малку би било по... Чека бе, тие одат на Евровизија, така? Русите? Одат, окей. Чудно прашање, не знам. Сигурно Веројатно под по-мокно би било Македонија. како Русија. Не. Па не. Зошто? Зошто да не се прославиме ние исто така Викторија Лова? во Европа, зошто да не? Да. Го Нели? одобрувам овој Да. одговор. Одлично. Сепак сум македонка. Премаш песна со Тајзи или готова? Готова е, да. Ја направивте? Да, сега ќе го снимаме спотот. Мислам дека веќе до некаде тргна за работата при крај. Шо ќе биде спотот?
Ке има некоја тема или Ништо не ти откривам. Абе барем онака ке има глумење, тоа барем. Ке глумите Не, ќе или бидам не? само јас. Ти си само спото, сериозно? Ќе видим. Ако дозволам. Добро, окей. Кога излегува барем така нешто? Па сигурно следниот месец. Тоа е добро. Да. Супер. И при крај да те прашам, уопшто некој ако сака да те види со настап во живо, нешто, има некаде каде што може на редовна база да те види негде? Да, моментално сум на настапи низ Македонија. Добро. Евентуално на некоја приватна забава или некоја приватна забава за фирма, меѓутоа во Скопје се уште не настапувам. Добро. Така да верувам дека Треба наскоро да те ќе те следат на поканам. Facebook. Валја за да така да Па дознаат. сигурно да ги дознаваат локациите, зашто секогаш објавувам и се надевам дека до крај на година ќе го стварам и мојот концерт во Скопје. Дај Боже, тоа е одлично. И за крај, сам крај, бидејќи ова, како што рече ти, хумористична емисија, кажи ни виц. Сигурно имаш некој руски нешто. Да. Ајде. Баба Виц од Рога. лоба. Баба Рога се спрема за во град. Вау. Да. И Баба Рога, пошто е Баба Рога, има само 3 влакна на косата. На Како главата на косата. Да. Добро. Добро. Мисля да ти купам шампуна, мајде. Ајде, остај. Добро. Ќе предеш со цвеќе. И Баба Рога се спрема? И Баба Рога се спрема, има 3 влакна на главата и си вика, што фризура да направам? Ајде ќе си сплетам плетенка. Плета, тинк, едно влакно се искина, вика. Ај ништо, ќе си врзам репче. Врзува репче, уште едно влакно се скина. И на крај се мисли, си ка, ќе си идам пуштена. Викторија Лоба, не те оставаме без Good Nature чајчиња за убав глас. Витаминка да те чува, да те пазат, нели? Уф, леле, уште сме со пакетчиња. Па како не, цело време и портрет ќе ти дадеме. Фала. Портрет да си читаш. Викторија Лоба, моје. Како се поминувате на снимањето кај Жаре? Одлично. Да, јас